На колегиумот што се одржа денеска во општина Кочани, градоначалникот Ратко Димитровски ја врачи одлуката со која за најуспешен пожарникар за 2014 година е прогласен Томислав Димитров. Димитров покажал голема пожртвуваност и несебичност во извршувањето на своите обврски, во гаснењето на пожари и спасувањето на човечките животи и материјалните добра. Традиционално Димитров за награда доби телевизиски приемник. Следејќи ја практиката што општината ја воведе од лани, градоначалникот Димитровски додели и награда за најдобар општински службеник на раководителката на секторот за правни и општи работи и јавни дејности, Милка Александрова. Прогласувањето за најуспешен службеник значи залагање и посветеност на работните задачи што може да служи за пример, рече Димитровски, врчувајќи и одлуката на Александрова, која го заокружува својот работен век. Милка Александрова важи за одличен познавач на правото, поврзано со локалната самоуправа. Таа својата кариера ја започна како референт на Општествено-политичкиот собор, а 16 години беше секретар на Собранието на општина Кочани. Александрова заминува во пензија од местото раководител на секторот за правни и општи работи и јавни дејности во општина Кочани.